Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, инфраструктурата за една држава значи економски развој, ама значи и социјален стандард и достоинствен живот. Од тоа, дали има добар пат за брз превоз на земеделските производи од село во град, зависи судбината и заработката на земеделецот. Од тоа, дали има добар пат и добар ургентен центар, може да зависи животот на еден пациент, на еден наш граѓанин. А од тоа дали има вода и канализација, може да зависи квалитетот на живот на цели семејства. Па дори и од ваков мост, како овој позади нас, заради кој сме и тука денеска, зависи безбедноста на граѓаните да се ги завршуваат секојдневните задачи. До него, овој овде, се гледа стариот мост, кој сведочи за годините негрижа на претходната власт. Инфраструктурата која градиме ќе ни овозможи да се справуваме со кризи како оваа со коронавирусот, но и да оставиме добра база за напредок на идните генерации, да не почнуваат наново од нула. Кога пред три години ја презедовме одговорноста да ги водиме институциите, не дочекаа инфраструктурен хаос и негрижа. Декадата криминални политики, ВМРО-ДПМН, парите да се трошат на стиропор, барок и споменици, оставија тешки последици врз инфраструктурата и промашени траси и тунели на кои едвај чаре им се наоѓаше. 120 милиони беше финансиската штета само од автопатите Миладиновци Штип и Кичево Охрид. Парите на граѓаните ги е сапеле како расипници, а не како домакини. Трошеле како да ќе нема утре. Со чесен, домакински, транспарентен пристап, почнавме со надминување на напластените проблеми и влеговме во развој и унапредување на инфраструктурата. Резултатите се конкретни и видливи како ова архитектонско решение овде, овој прекрасен мост со сите архитектонски детали на реката. Денес се гради низ целата држава во сите региони подеднакво. Денес речи си и да нема општина во државата во која овие три години не е изграден или не е почнат со изградба некој голем капитален инфраструктурен проект. Го решивме проблемот со автопатот Кичево-Охрид и обезбедивме дополнителни финансиски средства за реализација на проектот. Се гради во полна пареа. Ги решивме наследените проблеми, го завршивме и го пуштивме во употреба автопатот Миладиновци Штип. Го започнавме автопатот Скопје-Блац. Градиме и експресен пат Штип-Радовиш, кој треба да биде готов крајот на 2021 година. Го изградивме експресниот пат Штип-Крупишта во должина од 14,3 километри, откако претходно ги решивме проблемите со експроприација и за некои десетина дена од денеска, со завршувањето на знаковната сигнализација, ќе биде пуштен во употреба. Активно се гради експресниот пат Крупиште-Кочани. И за помалку од една година, Штип и Кочани ќе се подобро поврзани. Истиот тој пат, ВМРО-ДПМН го пишале во програмата дека ќе го завршат. Очигледно е дека на истокот, исто како во Битолско, не ги знаат патиштата. Ги прошируваме капацитетите на меѓународните коридори. Се проширува патната и граничната инфраструктура на клучните премини Кјафасен и Деве Баер. Отворивме one-stop-shop на Табановце, се отвара one-stop-shop и на Кјафасен. Силно инвестиравме и во железницата, сектор кој комплетно беше заборавен од предходната влада на ВМРО-ДПМН. Наследивме проблеми со изградбата на пругата Битола-Кременица. Ги решивме тие проблеми и ја изградивме пругата во должина од 16 километри и вкупна вредност од 21 милион евра. Имаше и пробно возење на возот. Три години градиме по план, за да не се развиваат селата подеднакво како и градовите, за секое населено место да е подобро поврзано со останатите, за да обезбедиме силен, локален економски развој во секоја општина. Комуналната инфраструктура
е важна за унапредување на квалитетот на живот на граѓаните и затоа сериозно вложуваме во неа. Низ целата држава, за 3 години, изградивме преку 400 километри водовод и канализација, а во некои населени места за прв пат се решаваат проблемите со вода за пиење. За 3 години се изградија и се пуштија во употреба пречистителни станици во Гевгелија, Прилеп, Струмица, Радовиш, Кичево и Кочани. По целата земја градиме и ќе продолжиме да градиме пречистителни станици, за да се ги исчистиме реките, ги чистиме водите кои ни ги напојуваат плодните земјоделски полиња. Прв пат по повеќе децении инвестираме и во колекторскиот систем во Охрид, за да си го зачуваме драгоценото Охридско езеро. Колекторот е завршен, се врши работа на пумпните станици. Важна ни е природата, важна ни е животната средина и затоа сме посветени на гасификацијата на државата, за да имаме почист воздух и здрава животна средина. Во 2019 и 2020 година и во услови на корона криза завршивме 80% од примарната и секундарната гасоводна мрежа. Проект кој што се одложуваше, речиси, 20 години. Влегуваме во завршница на реализацијата на гасоводните магистрали и продолжуваме додека не донесеме газ до секој дом и до сите македонски фабрики. Ова, почитувани, е сериозен, чесен и одговорен пристап. Градиме домакински за сегашните, но и за идните генерации. Градиме и за нашите најмали. Досега изградени, реконструирани, проширени и опремени се 44 објекти на детски градинки низ целата држава. Инвестираме и во изградба, реконструкција и модернизација на над 30 објекти во јавното здравје, здравство, кое денес е главен предводник во борбата со коронавирусот и е буквално најважниот сектор. Почитувани граѓани, покажавме дека можеме и умееме. По 15 јули ќе покажеме дека можеме уште подобро, можеме уште повеќе. Можеме уште повеќе болници, градинки и училишта. Можеме уште подобро поврзување на селата со градовите и на земјата со соседството. Градиме 260 километри автопатишта. Градиме 300 километри експресни патишта. Градиме 900 километри регионални патишта. Рехабилитираме повеќе од 1500 километри постоечки патни правци. Гасот како енергенс го носиме до домовите и компаниите. Уште повеќе за почист воздух, уште подобро за пониски сметки за енергија. Продолжуваме со изградба на нови прочистителни станици, на нови водоводи и канализации. Развојот да го подигнеме стандардот на највисоко ниво. Градиме модерен нов клинички центар во Скопје за уште повеќе да го зајакнеме здравствениот систем. Фотоволтаици се градат по целата држава. 62 мегавати се завршена постапка и процедура. Се градат дополнително 10 во Осломеј. Следните 2 пати по 50 на локацијата во Осломеј и 20 во Рек и нови 20 во Осломеј се проектите кои што се реализираат до крајот на оваа година и почетокот на следната. 200 мегавати ветерници, 90 мегавати се дадени веќе концесии и лиценци за инвеститорите во Свети Николе, во Богданци и во Гевгелија. Остануваат уште 110 да ги дадеме на следните инвеститори за изградба на вакви енергетски одржливи објекти. Стартува и хидроцентралата Чебрен, за која 50 компании веќе подигнаа локации. Со новата тендерска документација, примамливост и привлечноста имаме сигурен процес на реализација на овој проект вреден 800 милиони евра. Во следниот период ќе почнеме и со изграда на фотоволтаици на домовите, на куќите на семејствата широм Македонија. Предност ќе имаат посиромашните. Ова, почитувани, е нашата понуда пред граѓаните. Ова се решенија за проблемите, решенија кои го унапредуваат квалитетот на живот на сите граѓани. Граѓаните го препознаваат овој искрен, чесен и домакински пристап на СДСМ и коалицијата Можеме. Затоа, на 15 јули, масовно ќе застанат зад нашиот концепт за развој и ќе гласаат за бројот 3, за СДСМ и коалицијата Можеме, за развојот на инфраструктурата да продолжи уште повеќе и уште подобро.
Благодарам.